Почитувани, со Социјалдемократскиот сојуз на Македонија растат платите и повеќе пари се враќаат во секое семејство. Веќе од следниот месец следува ново зголемување на платите во здравството. Од февруари платите на лекарите специјалисти се зголемуваат за 25%, на општите лекари за 15%, на медицинските сестри за 10%, а 5% повисоки плати ќе добиваат здравствените соработници и помошно-техничкиот персонал. Севкупно, над 18.000 вработени во јавното здравство од следниот месец добиваат значително повисоки плати. Со најновите измени и дополнувања во колективниот договор за здравствена дејност направено е значително зголемување на коефициентот на сложеност, со што се зголемува и додатокот на плата за дежурства. Со овие измени опфатен е и помошно-техничкиот персонал. Споредено во однос на 2018 година, досега дежурствата во здравството се зголемија за три до четири пати, а од месец февруари ќе бидат зголемени за четири до пет пати. Ако досега само во некои клиники со дежурствата платата на лекарите специјалисти достигнувала 100.000 денари, од февруари на сите клиники платата ќе биде 100.000 денари, а некаде и повисока. Тоа е остварување на ветувањата на Социјалдемократскиот сојуз за плата од 100.000 денари за лекарите специјалисти. За разлика од криминалното владеење на ВМРО-ДПМНЕ, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија вложува во човечкиот капитал и обезбедува подобри услови за работа на здравствените работници и поквалитетна здравствена заштита. Со Социјалдемократскиот сојуз платите растат многу побрзо, а здравството е на прав пат. Граѓаните ги препознаваат овие заложби и затоа на 12 април ќе потврдат дека сме на вистинскиот пат.